Добро. Вие гледате Дебели гикови. Гикови. А, така. Братче, ништо, кај да е, се ближи 1 мај, ја не планирам да, а? Ќе правиме скарица? Па ќе видиме, да сме здрави, живи, ќе правиме, не ми се мрда, брато, тука, каква емисија, какви... Мене искрено ми е страв да не ми пукне столица, да ти кажам право. Па треба да ослабеш, треба да ослабам. Треба да ослабеш малце, да. Шо има, бе, кај тебе друго? Па добро, бе, можам и втора нога да дигнам, ама ако дигнам, може да се здигнам позади. Добро, бе, баца. Ако дигнеш, можеш да се спуштиш. Чекај, чекај, поблиску се спремаме за 1 мајот. Да ти кажам, во МОВ каква е релаксација, брат. Лабаво? Лабаво е, сите се лабаво. Се смеат, Кира се смее. Само не ни донесоа пиво, да. Грее. Пиво, абе, ќе донесете сокче, бе, дечки. Дечки, абе. Сокче, едно сокче, ве молам. Не сокче, бе. Добро, абе, знаеш, еј. Еј. Е, ајде, Ашкалсон, госке. Госке. Абе, ајде, здраво. Што правиш ти тука, бе? Ајде, ајде. Што има? Ајде, што? Влагај, ајде, дојди овде. Дојди овде. Абе, седни овде. Чекај, ај, седни, седни. Еј, ви носам нешто, еј. Носиш? Па, доаѓа овде ти, па минатиот пат со пица. Види, овде што е дебел, не може да помине. Да тргнеме, сакаш да стаи, што е тоа? И, колкаво е, човече. Што носиш, бе, братче? Сега ќе ви. Чекај, ајде да тргнеме. Ај, ќе ви го кажам. Ајде. Нема врска, е вака. Чекај, големо, многу големо. Ајде, го ги тргнем. Абе, одамна не сум бил на гости, бе. А Марио ме вика цело време. Да, ја му викам, не, не. Ќе ви дојдам со причина, ќе ви дојдам со пичиња. Не дојдовме овде без пичиња, туку дојдовме со пичиња. Значи, Давид е прв што дојде по втор пат, а него ни викнавме. Он сам се дојде. Гостин. Што е ова? Гостин. Браво. Ова е нешто што гори. Што со батерија нешто. Ве гледам залегнати. Добро. Ве гледам дебели сте, им викам. Дај нешто да направиме. Да поише гостија може да собере емисијава, мислам, ме разбираш? Реално, брат. Реално, така. Добро, и? И Анхоч, пошто соработуваме со Анхоч, да ги поздравам. Анхоч? Да, дечките од Анхоч, гледај, писмо пишува Анхоч, гледај. Си добил нека вакво писмо? Дај бе, ја никад... И јас сум добил од ујапа, брат, од Анхоч не сум добил, да. Смееме да го отвараме, што? Смееме. За нас е ова? И овој пакет ми рекоа дека е за слабење. Ја не знам како ќе ви помогне да слабеете. За слабење. За слабење. Де бе, отвори го, па ти као го. Не, чекај, значи, многу сум елегантен за Полецка, полецка. Пљукни на рака малце. Не, не биди грозен, те молам. Не сум грозен. Е, ама читате што, а не може да... Не, не, брат, јас само гледам батерии. Не читај тука, не читај кластер. Нешто. Ја гледам батерии. Леново, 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 Леново. Ја гледам само батерии. На селотепот. На селотепот. Вали имале некои нови производи? Па не знам што е, сега ќе видиме. Де бе, Марио, бе, за сега три пати ќе го отворев. Чекај, чекај, ајде, осте, чекај, Абе, дај он, бе. Абе, јас сум педантен. Абе, нестрплив сум, море, госке ни дошле ти 5 сати овде го правиш. А писмо е ова, сакаш ти да А, читај, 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 читај. Може да го читам? Читај, читај. Значи, писмо е од Анхоч, да. Да, покажи им го, види какво го спремиле, гледај, гледај. Чекај, чекај да не го прочитам. Значи, професионално. А, да, така. Значи, пише вака. Почитувани дебели гикови. У, за нас. Уредот во кутијата служи исклучително за гејмање и уживање, а не за трчање или изведување било какви фитнес активности за слабење. Не ми кажа за вежбање дека. За тоа посебно ќе ви набавиме трака за трчање. Океј, тоа е за тебе. Ова за мене, да, ја ќе си го чувам ова. Чекај, ви го поклонуваме овој уред бидејќи не сте мрднале од место и само играте игрици, па кој подобро би го оценил ако не вие? Ајде, чекај, ајде, Ашкол. PS, PS, сега конечно ќе можете во исто време да мрднете и да гејмате и земете, стварно вежбајте. Его бе, ова, гледаш ли бе, порака, абе од спонзорите ова, као прв спонзор порака. Со почит и секое добро, срдечен поздрав, тимот на Анхоч. Анхоч, фала ви многу што Анхоч, како сте не мотивиравте да вежбаме. Се грижа за нашето здравје, бе. Да, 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 да. Поздрав до Едо, до сите у Анхоч што се. Да, ева му да го вратиме ова. А чека, ова е за вежбање. Значи, ова е директива од Анхоч и ми рекоа ќе ви помогне, за сега ќе си го вратам муабетот, во ствари нема ве ослабне, ама ќе ви помогне да вежбате. Добро бе, мене помош ми треба. Ја не знам како ќе ви помогне да вежбате. Ај ќе, а што е? Леново, бе. А чекај, ти знаеш што е? Обратно. Абе, мене ми кажа, Аха, не. Ама ја не ја сватив поента, не, не е обратно. Добро. Добро. Чекај. Ај, отвори го. Со скалперче, гледајте ова, фреш. Ајде, Оги, ќе ослабеме, ајде! Значи, Ова ви е спасот, еј. Леле, леле, најубавиот дел. Ау. Ај, ај, ај. Ја слушаш како крчка? Цело типот. Рапке, рапке. Рапке. Ајде, оди, влечи од таму. Чекај, немој прејако да влечеш. Не, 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 полек. Да не осети. Не бе таму. Вака, станеш, станеш. Еј, многу сакам вакви кути, Кафеави. Картони, кафеави, класични кога ти носел. Дома после за скара прави на 1 мај, О, за пафтање, братче. Таман. За пафтање. О, ги рече дека ќе пафтал. Ау, ау. Ау, леле, мирисот на картон. Па, па, па. Ау, мирис ти, мирис ти. Ајде, ајде, ајде. На бела или на црна техника? Ајде да не го правиме многу. На бела или на црна? Абе, ова стварно обратно било, бе. Кој шо, бе? А што е? Добро, ако Чекај. Ако чекај, ова дај на земја. Legion Go. Што? Опа! Леле, леле, леле. Опа! Фрлај, бе, фрлај, фрлај. Ето така. Гледај. Ау, ау. Гледај. Чекај. Види ја. Лек. Е, таман почнавте со нозе на маса, е, лек, лек, чекај, лек. Сврти го вака. А, така. Never skip leg day. Чекај се. Дај го пак, дај го пак. Дај кадарот. Ајде, Lenovo лек. Лекче. Ова ти е лек, бе, брат, као лек, као, Чекај, ова као лек, као. Значи, ова е handheld. Legion Go е handheld конзола. Добро. И, јако што слушам, една од подобрите што се нудат на пазарот. Сега ќе почнеме да збориме, ќе го анбоксаме. Ајде. Значи, овој подарок ќе ви помогне, Оги, слушај ме кога Слушам, слушам, све, само да го тргнам ова, не. Овој производ ќе ти помогне да ослабеш. Да не промовираме оружје. Добро. Ти си фит, така? Јас сум фит. Ова е за мене. Ова е please for me. Да, бе, готово. Ајде вака сега. Ле, кој има честа да го отвори? Ти ќе го отвориш, брат. Ти имаш убави рачиња за отворање. Јас имам такви уште опипливи рачиња. Да, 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 ние сме. Ајмо. Ние сме многу груби, брат. Овој производ го има ексклузивно Анхоч и да им се заблагодариме на Lenovo, на Анхоч. Точно. Анхоч, поштуеме Анхоч. И микрофонот ти е, види. Ле. Леле, леле. Советка ја врати кадар. Си, а, е. Ау, ајде, малце и играј малце вака горе до не. Ау, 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 ау. Чекај сега, прво идеме Неон, неон. Од нула. Ајде, Оги. Што е ова? Повели. Тоа е Што е, овде? Џојстик, тоа е контролер. Не знам. Не, шо е? Не бе, братче, бе, кабел, бе, братче, бе. Кабел, бе, братче, бе. Кабел. По нови iPhone нема кабел, бе. Човек, ништо нема кабел, брат. На пазар дој кабел не може да најде. Стив Џобс, кабел, бе. Пошто нема кабел. Кабел, бе, чекај да видам овака големина кабел. А, добар е. Чекај, ајде, добро, ајде да не се заебаваме. Тоа е пуњачот за уредот. Е, Type C е супер. Колку е ватен, само стои 65. Многу. Ова е fast charge, мислам. Да, стои да, сигурно. Така? Charging кабел, вака. Да, да, да. И за колку го Сега ќе ти кажам, од Lenovo викаат дека за околу до 75% му треба 45 минути да се напуни. Од нула. Тоа е брзо. Па добро, значи, бе, таман. Да, за пола сат до пола е многу сериозно. Значи вака, ајде да почнеме од нула. Ева кутијата да ја видиме на кадар. Lenovo Legion Go, тука ги имате, значи, сите упатства, Bluetooth, сите ствари, спикери. Ова е некоја демонстрација како може да го користите. Инаку уредов, покрај тоа што е гейминг конзола, чекај да се види на светло. Таа исто така се поврзува и со телевизор. Тоа Марио е може да проследи. Со HDMI, со такви ствари? Не, ја колку што знам се поврзува со Thunderbolt кабли. Да, што е многу подобро, бидејќи квалитетот ќе ти биде многу подобар за разлика од ако правиш стриминг. Леле, види ја кутија, гледајте, гледајте. Па така бе, со кутија бе. Вака, со куферче за патување. Па така бе, брат, па така се дава бе, не као, ајде да не кажам кој со значи, секој кој што ќе даде, секој кој што дава кутија во со handheld уред, автоматски win, автоматска победа. Па тоа купуе бе, брат. Можеш вака да си ја носиш било кај, така, значи овој дел го имаш запазено. И е многу лесна, мислам дека кој што читав 0,8 кила, толку е, лесно е многу. Што викаат дека е едно од потешките, ама тој не е лоша работа, пошто ја кога го чепнав на рака, може да го тргнам ова. Ја прототип имам видено, мислам како изгледа, ама сега ќе го фатиме. Леле, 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 леле. Чекај малце да кажам. Чекај, пред да го отвориш, само те молам. Ајде, затвори го. За кутијата. Ајде. Ти, братче, кога си купуваш нешто било што, е за телефонов, ти знаеш дека ќе го добиеш телефонот. Да. Све што е плюс, ти дава вредност, така? Не ти дава, те прави посреќен, брат. Нормално, значи, те купува, те купува. Пријава да, кога ќе ти стигне овака, и кога ќе ја видиш ти дека е кутија, а баги е тврда, како што тоа е, гледам. Да, да, да. Го супер протект, е. Значи можеш кај да ја носиш да ти падне, заштитена е. И форава ја знаевте? Шо е тоа, бе? Да си го пуниш, брат, од тука право на Type C-то ти. Директива? Бе? Да. И, не сум го Е, тоа е знаел. многу Ова. добар. Ех бе, Оги, Да не мора просветли, бе. Не, да не мора powerbank или нешто ако носиш. Да, Не, бе, брат, да не го вадиш, тоест. Само го ставаш. Да, бе, да не го вадиш, директива. Ти се пуни. Леле, браво. Значи, што сакав ја да кажам за кутија? Браво, браво, Ајде. Ова е браво, кутија која што за патување у ранец влегува перфектно. Не е битно дали ќе ставиш хоризонтално или вертикално. Дизајнирана е така. Дизајнирана е за Wizz Air летови евтини. Еве, мислам, ја у ранче, да пробам да ја ставам, ќе фитне. Одма, бе, брат. Ајде, отвара, не, ти ми отвара. зафаќа. Леле, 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 Гледајте го ова сега, гледајте го ова сега. Чекај, каде? А, уште еднаш. Рага, га. Од овдека светлина треба, дајте ефекти некој овдека. Врам, светлина. Тарам! Како Pulp Fiction. Та-на-на-на-на. Лепот. Значи вака, големинава, еве, ајде сега да го отвориме. Отвори го, па ќе кажеме спецификации кои се. Да, ќе збориме све како што си е редот. У најлонче, у најлонче. И за бришење си има вакво. Све, бе, братче, бе. Не, леле, гледајте, гледајте. Микрофиберче све. Чекај да го пребришеме пред Оги да го исплюка тука. Само ова е детал што не ми се свиѓа таму доле, ама после ќе го збориме. За ова? Да, после ќе го збориме. Да, ќе збориме за тој геџет, не знам дали се гледа на камерата, ќе После, после. Посетиме. Кутијата нека седи овде, па. Леле, Значи вака, леле. Ау, вау. Искрено, искрено, мене ми е сосема солидно, сосема солиден екран. Значи, ова е, Таман ова е големина ми е најголемиот екран кој што го има до сега на хендхелди со 8.8 инчен. 8,8 инчи, да. Ако го споредуваме, не знам, со Повелете. со Портал, Порталот е негде 7 инчи, ова е 8,8. И Steam Deckот е малку помал. Малку е мислам помал. дека. 7 и нешто е Steam Deckот. Ова е најголем до сега што е направен. Ова ги пази, ќе го расипеш. Не, бе, го гледам да го видам убаво. Како на дете, пази, не го чепкај. Кога сме кај големина на екран, има многу интересна резолуција од 2560 на 1600, Што многу ретко кој што е има. многу ретко, Многу ретко која има. Да, но најубавото нешто, 144 херци. Значи, frame rate, односно refresh rate-от е феноменален, посебно дека никоја друга платформа, гейминг, мислам, гейминг уред, handheld гейминг уред нема. Ау, ова си остави со штендерчето? Да, како лежи вака, Покажи го на човече. кадар. Чекај, дај, дај, Покажи дај, го на тука, кадар. тука, тука. Ајде, Оги. Кај си, кај си, кај си, кај си? Еве, ово, позади Ова е се крева. инспирирано највише од Nintendo Switch и е најдобрата работа у Да, овој и си го handheld. ставаш овака. А инаку, друг уред си- нема 144 херцен монитор. Refresh rate и резолуцијата што има на 1600 е Партали? Партали, не е OLED, туку е Не. QHD. Стај го овде, вака. Според вака, мен- Меѓутоа, да зборите за него. Меѓутоа, јас мислам ќе збориме поише и за боите. Мислам дека 97% од спектарот на бои е опфатен во конзола, што значи дека игрите изгледаат сјајно, значи сјајно. Сега ќе ги пробаме баш. Знаеш што ми се свиѓа мене? Што има Windows 11, значи можеш да си правиш што сакаш на чудово, значи не да си симињаш, можеш и као PC да си го користиш. Така. За гледање Но видеа, за работење, све, за за кликање, работа, за гледање на, можеш и филмче да си гледаш на него, серија, Комотно, комотно. све можеш да правиш А на него. може, Браво. пошто има многу добри спецификации, има процесор AMD Ryzen Z1, што е на AMD новите верзии кои што се само за вакви минималистички уреди. Специјализиран Да, за кои што за летаат. Има 16 гигабајти RAM, DDR5, ама со многу висока херцажа, што за мал уред е многу сериозно, бидејќи не може да најдеш ни у сериозни компјутери толку добра херцажа. За меморија овој уред има 512 гигабајти. SSD исто. Да, SSD кој што е NVMe M2, што е токиско тенко, може многу лесно да се апгрейдне, ама Немој, немој, на технологија кога ми збориш, вака не. 512, искрено, може би за некој е мало, има и, ако не се лажам, 1 терабајт верзии, но сепак Да, да, да. Која станува збор? Вака, има за SSD слот. Добро, да. Има за SSD. Има, се отвара, може. Можеш све да го отвориш. Горниот дел, горниот дел. Чекај да. Да, да, овде не. Само да не го расипуваме, да не го Не, не, нема да го отвориме сега. Еве го. Овој дел тука. Вака сега. Друго што има од спецификации? Ништо, графичката интегрирана од самиот процесор, ама процесорот е AMD графичката, AMD графичката интегрирана. Да. За екранот веќе не можеме поише од тоа да го пофалиме, мора да го видите на видео. Мора само нешто да кажам. Ајде. Уредов е пердов лесен. Значи, лесен е, 850 грама. Лесен, лесен. 850 Ама, грама. Тамане за во рака. Ќе кажат Steam Deckот може да е полесен, Asusов е полесен, ама не, мене овој ми, пошто ја го играв кај другар Steam Deckот. Да, окей. Малце ми се почудни дршкиве, делот. Тука е многу убаво изработен, пошто се чувствува убаво и раката лесно се лепи. Ова? Да. Одрежи ја рамката, режија, фала, режија. Не спасивте, бе. Абе, ова гейминг епизода е, бе, ова не е стрипачиска, бе. Ева. Не, нека се гледа на кочо, тај, не се гледа. Знаеш што, понекогаш мене потешките работи поубаво ми лежат на Па нормално, тоа ти викам, на сега да не, не би се сложил, пошто сепак кога играш хендхелд, брат, не треба ти тежина раце. Не бе, брат, еве ме. Та, ова го имаш. Ама зашто после сат време ти затежи, кога можеш си го правиш ова? Добро. Сега да кажеме зошто е тоа. Значи, мене ми се чудни овие овде само. Значи, тоа држачот, извади го. После. Ти никад нема да го играш вака. Причината која што ја има држач е, ова е првиот хендхелд, што нормално не е на Nintendo, каде што држачите се вадат. Мислиш контролерите? Да, контролерите. Само ја не знам како се вадат, ми е многу страв. Ај прво да го упалиме, може? Ај да упалиме, да. Ај прво да го упалиме. Режија, идеме овој кадар тука. Пали, пали, се држи копчето горе десно, ако не се лажам. Леле. Сега, значи, ова ни е малце, нови сме. Леле, леле, врти, врти. Леле, се пали, се пали. Ау, ау. И види како светкаат, убава боја даваат. Да, ете го Windows. Так, сетапнато. Сега ова е при-сетап, меѓутоа има и камера, бе. Да, бе. Што збориш, бе? Овде му е. Добро видов или се лажам? Не, бе, не, има камерче, има. Гледајте, драги гледачи. Windows, пред вас, гледајте, гле. И позадинава како сија, мислам, не, немам зборови. Мене најубав детал ми се овие, што светат овде вака. Видете, пред вас имаш Windows, е, ова ми фалело на многу уреди. Сега да си поврзаш тастатура, да си гледаш филмче. Кај копчето да видат дека свети, плюс тоа. Ево. Не, не, копчето за Power. Ето така. Да, да. Интересен детал. А маус и тастатура како ќе го уклучиш? Зашто на хендхелд би уклучил маус и тастатура? Тука имаш маус. Тука имаш маус. Тука имаш маус. Тоа е тачпад. Тачпад, да. Меѓутоа има и Bluetooth, сега не знам, може да се уклучи тастатура на чудо? Може, да, па, со чиме Windows, брат. Директива. Може само се уклучува Ама не, да, преку USB треба. Да, ама преку Thunderbolt се купува едни посебни уреди. Кабелче? Не, не се кабелче, не знам како се вика, конвертор или не знам што се. Се купува, ги уклучуваш тастатурата, маусот, мониторот, што сакаш у него и после со еден Thunderbolt ти доаѓа тука. Иначе, да, тоа мислам не е многу потребно, ако веќе купуваш гейминг уред за геймање, си знаеш за што користиш, ама и плюс Windows имаш, као све можеш да правиш, филмови да гледаш, кој што викаш. Кога сме кај самата градба. Леле, ова кој ќе го одлепи со мене? Ајде, ајде, кадар, кадар. Факе, леле, ова е најдобриот дел. Овој кадар. Чекај, чекај, чекај. Ај, ај, ај. Видете го мало. Е, ова е нај satisfaction, најголем ми. Кај да го залепиме? Стај го таму да го вратиме. Е, маусов убаво се чувствува, е, може да видите. Тачпадот. Значи, све е флуидно, е, пробај. Кога сме кај градба на самиот уред. Ова е многу интересно, бидејќи самиот уред има два USB порта кои што се Thunderbolt, фактички. Тоа е, има и горе и доле. Направено е кај сакаш ти да го полниш. Сигурно секој ќе го полни одоздола, бидејќи му е полесно. Не бе, брат, ако играш овака, ја ќе го пунам од горе, да. Зависи кој како си сака. Ја мислам дека најдобро ми е од доле, бидејќи од горе нека да ми се гледа кабел. Гле, тоа знаеш како е? Ако случајно лежиш у кревет и до тебе е штекерот, од доле ти е, ме разбираш? Од доле ти е боле, да. На некој начин. Ако ти седи Ако ти седи вака, од горе, значи можеш и двете. Паметно што направиле од две страни да можеш. Исто така на горниот дел има слот за SIM картичка. Односно за SD За карти, SSD, да, еве го. Не, не, за SD. Да, да. Само реално кој би го користел тоа? Да. Ама многу е добро што Као го на има. времето што се ставаше. Да. Дополнително, ако се сака да се стави слушалки, има 3,5 милиметарски. Гледа да ви покажам нешто. Ова што го запазете го. Овој дел има специјален кулинг систем кој што Е, тоа. од другите, споредбено со другите handheld конзоли, го прави многу ефикасен кулинг системот и овие делови, значи тоа е не овој дел, пипни, ладно е, е овдека пипни, гледаш? Овде, овде, овде. Е, Да, да. пипни овдека да видиш. Чапни го, мора, чапни Покажи го. само на камерата да видиш как да види како се Значи кулерите. вака, овој дел Не позади се гледа као што е, ништо. Добро, нели. Ето го, ето. Овој ето. дел е ладен. Тука се тие специјални кулери кои што овозможуваат да не се загреат толку брзо како другите, пошто сепак е премала конзола, на овдека може све да се игра буквално од Steam, од така натаму, од Spider-Man па до помали инди игрици. Овој дел е кулерот од кај што излегува воздухот и се осеќа воздухот и меѓутоа не до сега не загрева, не прави некој вака проблем како што можам да видам. Доста е окей. Сега ќе видиме кога ќе пуштиме игра. Дур сме тука, сакам да Ајде. да направиме да го објасниме што всушност има. Како на нормален контролер си ги имаш џојстик, D-пад, тука имаш копчиња за сетинзи, за менија, од другата имаш A, B, X, Y копчиња. Но многу интересно е делот на тригери. Сврти го ако може само. Значи, од оваа страна имаш два тригери, нели, што се горен и долен, мислам обични тригери. R1 но и од страна R2. имаш и две копчиња. Значи покрај овие тригери тука, Да. R1 и R2 познато по PlayStation се горните, овие се R2 и Овие беа L2, RB и RB и LB. Да, RB и LB. А доле овој дел имаш дополнителни. Значи ова може да замислиш кога ќе играш да речеме Call of Duty Warzone, Да. као ќе слайд Целосно се cancel. програмирани. Значи слайд cancel Само многу морам да лесно ќе кажам ти иде. Дека на сите контролери кои што имаат од Мене ми позади се чудни овие, брат. Тоа сега кажам. Сите контролери од позади кои што имаат копчиња им се за да ги Овде. фаќаш со овие прстиња. Е, Со А овие можеш прстиња. многу лесно можда да ги кај стиснеш. тој, на пример, овде се вака. Знаеш, овде кај се десната еден рака ти се врз друг. горе-доле, Е, ако овде се Различни се, различни се. Овде Гледаш, се лево, вака, горе-доле, лево, овде десно. се лево, десно. Тие служат за еден гимик што го кажавме на почеток, ќе го кажеме малце покасно, ќе објасниме зашто е. Дечки, ја имам ја нешто работа. Ти Да, имаш си може работа. да, Оди до Ние да го тоалет, оди, збориме. пауза. Но, може пази, да си на десната страна имаш и од страна копчиња, Оги. Да бе, овде. Да. Овде. Ама имаш и плюс Овде уште едно. тука. Плюс уште едно. Да, еве. Јас мислам Ова. дека има Ова тука. премногу копчиња, ама Значи ова е за вртење. имаш и Ова, џојстиче. Имаш џојстиче. Да. Што збориш бе? Чекај, дај секунда, ја пушти и Спајдермен? Па пробав. Е, ево, дека окей. не сум PC. Ја Е, мислам тука нека се дае. Според мене, Кадарот мислам се? дека Ајде, според мене кажи. мислам дека има премногу копчиња, но сепак се прилично доволни. Значи вака, Може да се испрограмира за што сакаш. сега фокусове на Е, гледајте сега. Windows е бе, брат. Windows, Spider-Man ја упаливме со едно копче. Но, пред да доека се пали Spider-Man, да ви Добро. покажам нешто друго. Ајде. Пуштаме Lenovo Legion, тоа е платформа која што, за разлика од другите handheld конзоли, многу полесно имаш аксес до Steam, до Xbox Game Pass, до EA Game Pass и до сите останати работи. Чекај за Чекај, секунда. тоа, ова е некој нивен, да кажеме, така? Ова е као нивна платформа кај што имаш директен аксес до Steam, до Xbox, одма си палиш. Значи, еве, може да се види сега. Имаш library, имаш settings, Ghostwire Tokyo, значи овдека можеш cloud gaming да идеш. Можеш library да идеш, си ги имаш сите ствари што ти се од Steam. Значи, многу лесно можеш да добиеш аксес до другите гейминг сторови. Сега да се поврземе на интернет малку покасно и баш ќе ви покажеме, мислам, како иде се тоа. Не, колку е смут. Моментално ја пуштивме Spider-Man, гледате го. Да, звукот, звукот да се Не чуе. се слуша. Чекај да попуштиме. Многу добро, не го пукај. Ја, имам чест да ја пуштам. Звукот. Ова е на мој профил, by the way. Сточе, гледате Сточе што се вика? Spider-Man. Добар е, и добро, и капчето си и го капчето, земам, сега ти го гледајте. приметив капчето. Оги нема капче. Ај, ќе кажав нешто, ама. Ајде да видиме како работи. Spider-Man! Чекајте секунда само. Значи вака, сакате сега дури играш да позбориме малце за цена, колку кошта сите тие работи. Вака, цената у Анхоч, Видете графика. Генерално, цената у Анхоч на овој уред е 49.000 денари, 50.000 денари. 50.000? 50.000. Моментално, Анхоч имаат попуст, кој што ја смалуваат цената, графиката ќе кажав, цената, но сепак, кога ќе се каже 50.000 денари за ова, Гледа на тач колку лесно оди работа. Добро, збори, збори. Звучи многу сериозна цена и премногу. Но сепак, За разлика од тоа дека добиваш и PC, брат, не само handheld. Значи вака, ова се добива PC, добар монитор, handheld и све што сакаш да направиш. Вчера баш пробав да склопам PC од Анхоч за 50.000 денари. Да, добри спецификации, но тие 50.000 денари не може да влезе монитор кој што е 144 херци. Најевтин монитор со 144 херци и најобичен у Анхоч беше с 9.000 денари. Значи ти фактички губиш скроз 9.000 денари ако сакаш да склопиш ПЦ. За 40.000 денари. Не можеш да Ама ти е не можеш да склопиш, не ти е handheld. Не, не само тоа. Не можеш да склопиш ПЦ за 40.000 денари кој што ќе ги вози Spider-Man, Red Dead, Helldivers, Last of Us, Horizon. Збориме на Значи сите топ AAA наслови. Да, збориме над 60 FPS. Значи, имаше многу тестови. Cyberpunk не паѓа под 60. Red Dead 60, 70 до 80. Forza 120, 130. Helldivers знам дека идеше до 150. Last of Us тука беше 50, 60. Значи, сериозни наслови со 60 FPS. Да, уредот има 144 херци, кои што можеби нема да ги видиш сите 140, 144, бидејќи треба 144 FPS, но сепак, толку е смут направен што можеш многу работи да видиш. За 50.000 денари добиваш, повторно ќе кажеме, уред, handheld и монитор. Што сега во Анхоч е на попуст, има многу добар гейминг каталог, посетете го на anhoch.com. Гейминг каталогот има многу ствари од него, ама ова е посебен као референс направено дека има попуст, 46.000. Така кажа Марио? Да. Така што тоа е цената. Дали ќе пробаме да ги извадиме, значи вака, Мене ми е многу страв. Ја не ги Крши го бе, брат, бе. Значи, освен тоа што си играте вака, во кревет легнати, со рацете тука, можете да играте и на друг начин со вадење на овие две рачки кои што кажа Марио, слично на Nintendo стил. Е, сега. Nintendo е многу лесно, кој ќе го извади? Ја не, ја Ова прв пат го правиме. Чекај, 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 чекај. Чекај, сега треба да одам нагоре? Не знам. Ја за вакви работи сум пицајство и не ќе да ги правам. На интернет викаше дека се магнети тие. Еј, еј. Иде? Не знам. Ај пробај, ај Марио. Не, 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 ја не. Ајде, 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 ајде. Што треба Оги да направам? Мене не ми даваат, бе. Не, не, на Оги нема шанси. Што треба да направиме? Абе, као го вадеше, као вака со, брат. Не ќе нешто, а? Нагоре? Ај ти пробај си. Да, така треба. Оги само ти имаш жена, ние нямаме ни девојки, сингл сме. Тоа бе ти има неврска. Чекај, Има едно копче овде, да не е тоа. Ова што е овде? Доле. Чекај да видиме, чекај да видиме референс. Не, пошто мене ми е страв од вакви ствари. И ме ја нема шанси. Ме разбираш? Сакам да биде све прописно. Да бе. На Свичот на пример се многу лесни, онака се вадат само ова. Е, Ете го! Ајде! О, браво! А, бе, Ег бе, Оги бе! Абе, седи, бе. Како? Што се стисна? Дај да им објасниме. Копчево, на Значи, копчето. ова, значи имате тука копче. Тука копче. Ова намерно не ќевме да го преиспитаме порано за да доеме уживо и као сами да видиме колку ќе може да се снајдеме. Чекај сега, дај Не, го тој немој, не. контролер. Е сега, тоа што е ставокот позади. Значи, служи е, главно за оваа работа. Го отвараш ставокот, ставаш Го раштрака, го раштрака, го раштрака. Стај го ваму ги. Таблетче. 8.8 инчен таблет. Леле, Гледајте сега, дај, ти можеш да се Гледајте испружиш, сега. брат. Ај дајте го тоа парчето што не ви се свиѓа. Е, окей, оге. Е, гимикот што ја нема никад да го искористам, ама е добро што го има. Исто и јас, бро. Значи, ова, кога ќе се извадат контролерите, имате две опции. Има да се користи вака, како таблет и да си Сега, да седнеш, знаеш, да си седнеш да си се играш. клика ова, Аха, on. добро, готово. Тука има FPS mode. Готово. Се клика Дополнително нешто копчево, што има е нешто што се вика FPS mode. Ова копче Тоа се клика за да работи. Тоа станува фактички десниот Joy-Con или како ја се вика И овде. магнет, магнет. Да, бе, на магнет Многу ова. убаво, многу убаво. Многу. Десниот видео. Joy-Con станува маус. Ама знаеш, Станува маус, сега така? Неќам да го вадам тоа. Е, controller mode is suitable for joystick controller games. Controller Ова switch to FPS mode. Одма ти Чудово, од кажувам. овде се Се вади, да, и Joy-Conот се вади. Да, да, Значи, за да не ви смета. Интересна работа, Тоест, целосно е customizable. Може да се вадат копчиња, да се вади Joy-Con, ако сакаш да си имаш посебни. И еве го, и кај е тоа да го? Еве го, и сега гледај, Дај му на земи го Давид. Е, така. И сега И сега као мрдаш, во исто време Сега дај кога му на играш Давид, ти не некоја можеш да FPS гледа. игра, дај, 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 дај. Ајде, мрдај. Значи, Се осеќаш како пилот, брат. Да, ова, на еден начин тука не го користиш, Да, да. го користиш одредени копчиња, а со ова, пример, движиш и, пример, пукаш на овој начин, ме разбираш? Еве сега, пример, менито го скролам на ова, со ова. Еве го маусот, ме разбирате? Така што, окей, респонсив е, response time има. Ој, сега Фаќа на ова? ќе ни треба време, Фаќа па би маусот? требало да фаќа, бе, брат. Да. Добро, супер. Ќе изгледа ќе треба време да го навикнеш малце, не знам. Па да, би било чудно, мислам, не чудно. Гимик е, значи вака, гимик е, интересно е што го има, кој ќе Да, бе, да, убаво шо го има у секој случај. Ама шо. за професионално играње или такво нешто. Е, затоа ми се свиѓа овој уред Ќе те, ќе те прекинам, извини, за 2 секунди. Видов еден дечко на Game Fest, имаше actually оваков маус, брат. Да, исто од Lenovo се. Не знам од шо беше и, Луѓето го. и дечкото си беше као навикнат на таков маус да работи. Да. Така Тие да мауси не беа Lenovo, беа Logitech, што нормално ги има у Анхоч, може да се купи. Да. Тој е многу добар дизајнерски маус, ама не вака, можам, нема брат, вака шанса. да играм со него, да. Треба да кажам, овој уред, овој handheld највише ми се свиѓа за патување само ради овие работи. Можеш да си го користиш Не ти треба рака. лаптоп, брат. Да, апсолутно. Не ти треба Може да си го лаптоп. користиш у рака. Лаптоп не ти Не, треба. бе, Ако си ова у го хотел, носиш само. ако си у хотелска соба, брат, ти си игра FPS, си ставаш на масата, сак, сак, А сак, пази, сак. можеш ли да си работиш нешто и да си играш, ме разбираш? Апсолутно. Затоа ми се свиѓа и цената која што се нуди, иако на прв муабет се кажува дека е многу висока. Стварно, за цената која што се нуди, не може да се купи вакво нешто, бидејќи губиш Е, ова е монитор, бидејќи губиш монитор, Сега ја Што пуштивме играш? Resident Evil. Ова е хорор игрица малце, да знаете. Ќе ги плашиме? А, малце плашим, плаши. Плаши, ајде. Фуфка, а, фуфка. А, на L2 се стиска. Е, дај кадар, Пецо. Brightness, чекај малце поише. Играва е 2019, така, Марио, ако не Да, се да. лажам? Леле, ама крцка, леле, О, леле. така? Да, бе, да гледам Ама и ја. се прави тк, тк. Да, се раси. Ама ова е првиот саат, значи ова е демо верзија. Добро за тестирање. Добро, добро, се тоа, да си дојдам јас, да не ми има сега на двата па микрофони. На Е, двата луѓе, ако да не ми се има. снајдам играјќи сега, не ми замерувајте. Тиши, тиши. Е, и ова колку јако чувство и било вака навечер. Ле, графиче пуца. Е, Леле, сум, бе. Навечер на слушалки гледа? некои добри. А, така. А, горе бе можам да те гледам, па ја, па. Не, вака е боле директива. Глеј, сега боите, иако на сцена не се многу вивидни, читав дека, нели, кој што кажа, спектарот на бои е огромен, Апсолутно. поголем од сите handheld конзоли, на темни сцени многу се приметува тоа што се случува. Фактички, екранов не може подобар да се најде кога станува збор за Кај хен. твој ово, Се бе? повреди, бе, брат. Од кај да е микрофонов тука, бе? Причината тоа е пошто екранот е многу добар, има онакво многу добра црна боја. Нешто што фали во екранот е, како се викаше тоа? Кој е? OLED? OLED? Не, не OLED, туку Ама глеј, OLED нема потреба. OLED уствари црните, нема црна боја во OLED-от ќе OLED-от. истица батеријата одма. Тоа е многу битно. Факт, факт. А со QLED-от, гледаш ги како црната боја, пак е како да е прозирна, не е прозирна. Ајде, Оги. Оги сака да го проба. Ајде. Сакам да го пробам. Дајте му на кадар на Оги да го проба. Нема, кога ќе се фатиш за вакво нешто, толку е, не, нема. Ја цел ден би го пуцал ова. Марио, колку трае батеријава? Чекај, Оги, кутијата. Значи, интересно кај уредов е што сепак си работи на батерија, хендхелд е, како на сите други, не е голема батерија. Активно играње од овој уред можеш да добиеш 3 до 4 часа. Што 3 до 4 часа за ваков уред е сериозно. Ама, предлог за гејмање секогаш, гасете светла, гасете, све можно изгасете, за да не ви ја троши батеријата. Сите апликации, позадина, интернет. Добро е, брат, со ова да играш ова. Ти се свиѓа? Озбилно. Значи, треба да се изгасат. Ех, бе, Оги! Озбилно, ја сега Оги се заигра. Ја прв пат сега го играм со ова. Добро е. FPS. Ми се свиѓа многу. Не, сега сакам да го пробам. Оги, ама за мене ова, ќе ти го давам. Пошто ја на првата сцена замрдав малце, ама не сум одел екшен. Не, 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 многу е добро, човече. Оги, пази за да се добие најубаво од батеријата, брат, некој зомби. Да си играш цело време. Се гаси светло за копче. Изгаси му. Се гаси овде, та. Гасење уредов. Значи, гасите светло на контролерите, на ова. Инаку, фан факт, кој што рековме преска, а и звуков е добар, така? Звукот е одличен. Океј, да. Копчето за пауер свети. Но има неколку мода на самиот уред кои што зголемуваат резолуција, графика, едно друго. Интересно, гимик е пак, ама на копчето за пауер, секој сетинг си имаш нивото на графика. Например, не знам, црвено беше за најако, портокалово за Фактички тоа е индикатор за поише работи. Точно, да. И интересна работа е тоа. Самиот софтвер што го нуди уредот има премногу за правење. Мењање резолуции, херцажи, не знам, звук, мук. А и мислам дека направија апдејти неколку од кога го извадија со софтверот, така што е доста подобрен, не дека бил, не дека не бил нешто адекватен, меѓутоа секогаш е челендж, нели, на овие конзоли кога интегрираш софтвер, посебно на Legionов што има Windows, ама да. Windowsот у секој аспект е плюс според мене. Пошто, нели, користиме Windows секојдневно, добро го интегрираме, научен ние, знаеме што правиме. Посебно што Legion, пак ќе кажам, имаат апликација, платформа, Оги се заигра, еј, видете го! Оги? Видете го, Оги, не мрда, еј! Не, бе, брат. Не мрда. Да го ставиме да се. Посебно што Lenovo имаат специјална платформа кај што имаш аксес, пак ќе повторам, до сите платформи, Xbox Game Pass, EA Game Pass, Steam, Epic Games, што и да сакаш. Значи, од една платформа кликаш едно копче, ти се пали таа апликација и играш таа игра. А у меѓувреме игрите што ги симнуваш, ти ги имаш ти на десктоп, така што све е на дофат и тоа мене многу ми се свиѓа. Мене многу ми се свиѓа све. Све ти се свиѓа? И ова, брат, леле колку било добро. Чекај, чекај, морам да го сликнам Оги од овој кадар, како Не, ама, луѓе, кутија. Волку озбилен го немам видено. Ова вака, ја би го оставил сат време вака кадаров. Значи, му ја продадовме конзолава, еј. Абе, Оги, ќе Оги, на попуст е ланкоч. За мене, ќе ти ја давам, брат. Ама кутијата ја ќе си ја задржам. Леле, леле, крвишта, пута. Еј, Оги, дој тука, дој седни овде. Дој, дој да се гледа, пуштете, пуштете геймплей. Кутијава е партали. Е, пошто човеков не можеме да го станеме сега веќе од конзолава. Ја дома едвај ќе се мало дете, знаеш. Чекај, ајде. Се гледа? Ајде, е, така. Само иначе не е full screen ова, пошто е демо, нема опција за full screen. Добро, не мора. Леле, колку е смут, бе, дечко. Ама гледајте. Чекај, бе, беф овде. Абе, да изгасиме светла, знаеш што ќе биде овдека? Ево, кадарот на векот. Ајде. Ово ми треба. Абе, уби некој зомби до сега? Не бе, брат, треба да искочам од куќа. Абе, игра почињаш у куќата, така? Од куќава треба да Секад имале најак почеток Resident Evil, но Village многу ми се свиѓаше почеток. Само чекај малце. А, кажи. Имам некој македонски студија бараат QA. Сакаш да пријавиме? Сакам, брат. Ова е QA. Ако ова е QA, тоа, брат, одма пријавиме, да. QA тестер. Ако ова е QA, сакам, брат. Не, те молам, види колку е смут, бе, една снеза. Брат, гле, чекај малце, стој. Гле, ја дефинитивно гледам иднина у handheld конзоли. Дефинитивно гледам иднина. 100%. Пошто Види ја ракава, бе, брат, колку е добра. Не знам колку луѓе го знаат, ама као моба игри, мобилни игри се најпопуларни, мислам и најпродавани у цел свет, што се вика. Луѓе си седат у автобус, си чекаат било што на аеродром, ваму таму се у движење и си играат кои имаат слободно време. Така е. За разлика од доаѓање дома, палење PlayStation, компјутер, нормално, нели, ние тоа го правиме, ама со овие уреди иднината е дека ти ќе можеш да бидеш било кај, дури еве, јас сега ја сваќам уствари пораката. Би го извадил и ова овде, ама ајде. Пораката уствари вие ќе трчате со ова дури играте, така? И ќе ослабнете. Па, реално. Мислам, тоа е. Оги нема да трча, Оги ќе седи, ама Ја ќе играм, брат, ја нема да трчам. Така што многу мобилна работа е и Не, знаеш како, види, како гейминг новинар можам да ти потврдам дека моментално иднината во геймингот е правење инди игри кои што најглавно може да се пласираат и на телефон, односно на рачни уреди. Ова чудо, иако е малку поскапо и дава поише работи, сепак, како што рече ти, ја ги гледам иднините во овие работи. Да, моментално имаш bandwagon, онака, сите пробуваат да си качат на возот, сите да направат, затоа имаме и Lenovo, и Steam, Ама затоа и ќе искочи и квалитетна конзола еден ден, пошто сите се надигруваат моментално на пазарот. Точно. А ова е доста квалитетно, мислам, од тоа што од другите конзоли што ги имам пробано, дефинитивно би го земал ова, посебно FPS модов, што искрено интересно, еве, Оги ќе каже од прва рука. Ја така, никад немам ја играно со овакво чудо. Значи, одма му влегов, брат, као што Одма му влегов. Па стварно. Ја погоди ли вратата, брат? Не, бе, ми фали некој мастрав ми фали. Колку е добра графика, олеле, луѓе, како се палам на вакви работи. Да најдам кај е, море. Не можам. Сега, ова е поише за first person игрици, затоа се вика и FPS мод. Да. Мислам дека може да се играат и разни инди игрици, може и возење одредено. Руки. Опа. Опа, руки. Оп, пун кадар. Како ја климна главата. Чекај, о, сонце, ла, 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 опа, чекај малку, што има овде? А иначе, екранов има и Gorilla, као Gorilla Glass, мислам дека се вика, што е доста durable, не може да се изгребе толку лесно. Исто така fingerprint protection има, кога стискаш со палец, со прсти, со ова, не се познава многу, многу. Ја, баце, ти кажам право, бе, какви сака protection нека има, стакленце ставање. Ја без protection. Без protection, најубаво е без protection. Ја не го можам тоа. Ама твоја, те можам само дигни очи нагоре. Оги не може да му дигнеме фаца, че е загеман. Еј, браво, браво, браво. Сакам ја Спајдермен да, мада ја пробав пре. После, после емисија. А иначе, да, Марио сака Vampire Hunters, како се викаш? Survivors. Survivors. Уште овде да видам што. Ајде, Оги, уште малку се види. Не, луѓе, јас стварно се палам на графикава. 144 херци, smooth. Леле, крвишта, брат. Шо тече, бе, брат? Вода, брат, некоја. Ја ми се во студио да ја затече нешто. Оги, викни го Супер Марио водовоџијата. Абе, можеш да го модираш ова да му ставаш на Може све да му правиш. Ова лесно се отвара, брат, што можеш и да го чипуваш и све да му правиш. Пошто работи Windows, можеш сигурно некои ромови да симнеш. Че гледај, не промовира, Емулатори, тоест. не промовира пиратерија, ама мислам симулатори, зашо не? Држава Супер Марио, мислам, сите ствари. За жал, Yuzu емулаторите. У таква држава живееме. Па така е, шо ако не си Nintendo Switch? Пиратерија ако немаш, брат. За Nintendo Switch Yuzu емулаторите ги скина, а искрено би пробал ја да си играм Switch на ова чудо. Така да, тогаш две у едно кога ќе видиш. Две у едно. Океј, ајде да поиграм Vampire Survivors, брат. Чекај да пробам да отклучам. Лале, се нервирам. Чекај да искочам од куќата, море, па после ќе ти дам. Искачање од куќа, Оги, никад. Куќата, кога ќе искочиш? Никогаш. Не, цела е у куќава е цела игра, сакаш да кажеш? Не е у таа куќа, ама Е, па, додека сме на тема гейминг, е, Марио да го прашам. Ајде. За кои игрици си годинава најзагреан? Кои ги чекаш најмногу? Сега, добро, ајде. Еве, ај следната нека биде. 24-ти, Вака, највише 25-та. чекам DLC за Elden Ring, Shadow Добро. 3, тоа ќе биде DLC-то искача кога, мај? Мај, сега за еден месец. Е, и тоа како? Тоа ќе биде Тоа како ќе уживаат сите Elden Ring на ова фанови. Чудо, леле. Така на ово креветче си легнеш, лабаво, така. Една игра што многу ја чекав беше Dragon's Dogma, таа искочи. Ја проба? Да, многу убава игрица. А, шо има друго? Ја имате у Анхоч иначе. Е, сега брзо искача Stellar Blade, демото беше предобро за тоа. Јас со Stellar Blade ги знам сликите само што ги коментираа, демек, како го направиле телото. Не, тоа не треба да постои на интернет, тоа е срамота. Да, и мислам забегано е. Други игри што искачат годинава? Па не знам. Леле, Оги се стиши, волку тивка и мирна епизода одамна сме немале. Значи, ова вака Гледате му ја фацата. Ова вака би го оставил сат време, луѓе. Значи, чим волку долго игра, функционира уредот. Не, нема друго што да кажам. Спук, како се вика, плашење, и она брои, а! Е, па тоа викам да изгасиме. Ја, знаеш дека очекувам на секој овакво црно ќоше, очекувам не, Ај, пробај, изгаси ги светлата таму. Да ги изгасам? Да, само да видиме како ќе биде кадрот. Не, само горните ќе се изгасат. А, добро, има малце поише атмосфера, ама Не, двете се, Пеца, двете се. Двете се, двете се. Леле, атмосфера. Не, со ова дока Ајде, бе. Е, ова, абе, остајте ме, вие може да си правите муабет, не мора да играте. Ја ќе си барам овде клуч. Дај бе да поиграме Vampire Survivors. Сега ќе ти дам, да. Ја ти покажам. Абе, ќе треба да се тепаат зоа, бе, луѓе, гледате. Е, па Анхош нека дадат две, да, едно дава. Три ќе дадат. Треба три да дадат, не за џабе сме дебели гикови. Да, така, дебели. Не, не сме дебел гик. Седи таму сега, седи. Марио ќе дојде овде. А, да, уствари. Дој овде. Голем сум ја. Не. Абе, нема да скршиш. Не, бе, не, ајде, седи, седи, седи. Ќе ја покаже на вакво, на кадар. Ај, ова ме купи, еј. А гледаш, а на почеток, купи, а го хејта, а на почеток го хејта, о. Чекај, со магнетче? Само ова да му направиш оф. Да се исклучи. Кадар кај Давид да не скршиме тука камера. А, така. Чекај да го Ајде, окей, после ќе ти дадам. Иде, иде. Ау, не да. Е, што направи, бе? Го расипа, ајде. Го расипа. Толку го расипа. Чекај, дај. Ајде. Дај му на Марио. Да се Чекај да ја пуштам. Малце. Ја ќе идам вода да Ајде, Оги. Ожеднев од игра. Е, бе, еднаш ја да сум гостин у кадар, бе, више, аман. Чекај, стоп Resident Evil. Ја гасиме. Cancel forever. И така, дечки, јас дојдов да зборам за македонскиот гейминг, како најдобриот гейминг новинар во Македонија. Што имаш да кажеш? Со мене е колегата Давид Ристовски од Жданец. Од Жданец. Од која населба живеам? Леле, леле. Ај, Пецо, кадар? Леле, партал. Партал. Ја највише сакам да си играм со Пол. Ајде. Дечкото што смрди на лук, чекај, ма се, чекај. А шо е игрица иначе? Vampire Survivors е, брате, една игра која што ја направи лик буквално на Excel. Добро, на Excel. Да. Ја на Excel не можам со табели цел живот да се снајам. Боле програмирање ќе учам него Excel. И што е финтава? Ти си бираш карактерче, брат. Аха. И се кој што има специјални моќи. На пример, овој мојов карактер има специјална моќ, јаде многу лук и со лукот ги тепа овие непријателиве. Вампирите. Вампирите. Секој утепано вампирче, односно лилјаче, и сите вампири други што се тепаат, дропаат дијаманти. Аха. Секој собран дијамант ти дава експириенс. Ова горе што се пуни, чекај, доближам малце. Ова горе што се пуни е фактички експириенсот. И секој левел Тоа плавото горе. Да. Ќе умрам сега, нема врска. Секој левел ти е различен, добиваш различен абилити, апгрейд на абилити и се тие работи. Аналогот како е? Добро се чувствува? Одлично, аналогот е смут. И сега што е што е финтава со играва? Оги, ти се свиѓа? Ми се свиѓа, бре, стварно. Што е финтава со играва? Една партија може да трае од 1 минута до 30 минути максимум. Толку не можеш повеќе од 30 да играш? Можеш да ставиш endless, ама тоа е Па добро, не е ова Dota 2 да заглавиш сат и пол и после. На 30 минути ти можеш да се апгрейднеш максимум, да добиеш многу голд и сите тие работи, ама после на 30-та минута доаѓа Grim Reaper, те сече и ти вика: „Дечко, успеа во тоа.“ Кутијата, Оги се заљо, е, дајте го режија. Оги, ќе си го кешнеш, а? Е, па, Оги, вака, брат, јас ќе си го земам ова, ти земи си ја кутијата, брат, може ли така? Може, бе, брат, ајде. Ајде, чекај. Продавам кутија Legion. Продавам кутија Legion на старо. Кој сака, слободно. Многу малце користена. Многу, малку половна. И како се сеќа, добро? Добро, издес. Ја вакви игри би играл на ова чудо. Да, бе, па искрено, можеш што сакаш да играш. Можеш што сакаш, нормално, но за мене handheld се вака помали игрици. Па да, бе. Па да. Тоа е филингот, некако ти е како да. Пробај го ова, брат. Како Game Boy. Не ми треба за оваа игра. Не за ова. Ќе го пробам после. Пушти ја Resident Evil и пробај го чудово. Call of Duty имаш некоја ти стана, не? Нема, нема, нема. Добро. Дека гледав на YouTube за Call of Duty ова го фалеа ептен. Да, ама јас знам дека ти не си спремен уште за Call of Duty. Да. За шо? За да играм, ако ја пуштам Call of Duty. Тоа ќе биде. Него, Марио, не го гледам. Ќе преврти масава, брат. Не, не го гледам, Марио. Можам. Играш Call of Duty? Друго. Па не, брат, ама сум играл Counter, така да. А има и Counter, иначе. Ама Counter на ова криминал. Мислам, не, гле, можеш. Немаш, бе, као ќе купуваш оружје. Интересно, кај можеш да не, не, не знам. Е, не знам тука, не, брат, ме имаш 200.000 копчиња. Ме сваќаш? Абе да, ама ти треба B4, 3, ама имаш и тастатура. B8, 4, B. Значи тоа ти е B8, не, добро, 4, Counter е таква игра што не може тастатура и маус ништо да замени, ама можеш, али пак ќе кажам, FPS игри, вакви за забава, Resident Evil, Call of Duty. Ова чудо мулува е, шо само Counter не можеш на ова да играш. Индици, инди игри можеш да играш. Можеш, тоа е со маус и со тастатура можеш, па да, па можеш, и Counter да играш. Triple A наслови, значи Horizon, сакаш причата дома си ја вртиш, ко филм да гледаш у кревет. Пали го. Ја ова би ја земал, ова би го играл ја на овој Helldivers. Да. Helldivers, еј, шо ми се случи вчера? Да, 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 да. Вчера геймам Helldivers и со едни дечки, не ги знаев. Лета телефон, све лета. Не ги знаев од кај шо, нема везе и една планета со роботи ја пукаме. Завршува. Играш Helldivers, бе? Да, бе, ја геймам. Само таа игра. Ја немам испитано. Бомбона е, брат. Топ е, многу е фан за играње, брат. И Опа, ајде да видиме што сака. Идеме. Спајдермен да пробаме? Ајде, само како треба. И играме, играта? Брат, играме, завршуваме мисија и вика као финтата е треба да се исчистат планетите од дали од роботи, дали од бубачки. Добро, добро, зависи добро. На која. Чекај, не беше само од бубачки? Има и роботи. Добро. И као демек устел колку на крај на мисијата ти кажува колку као постои исчистена Не, да, да, планетата. Да. Ти паѓаш као демек од горе. Муабетот е, тебе те дава на ареа од планетата, значи не те дава на цела планета, на посебна ареа Да, да, да. Играат посебни луѓе. И на крај на мисија ти кажува колку посто. А тешка е? Чекај, имаш имаш имаш, имаш. Имаш имаш од easy, нормална. Pre-easy до hell diver, брат. И на крај на мисија нас ни кажува, вика, планетата е исчистена 99,999999%, ваш учинок еден и само танг стотка се прави. Да? И ништо не ми дадоа ради тоа, Значи, брат. Вие сте мастери. Колку луѓе играте? Не бе, брат, Сам? Четворица, можеш од Ама ти рандом играш, што рандом? До четворица, да. Да, значи у партија си од еден до максимум се четворица. Леле, се ежам на звуков, немој, брат. Со Марио ќе се искараме се, не, иначе ја ги заебавам Game of the Year Spider-Man 2 демек, знам дека Baldur's Gate си заслужи у секој аспект. Меѓутоа, имам една геймерска група и цело време ги заебавам. Најболја игра, најболја игра, најболја игра. И муабетот ми е џабе ја ослободивме цела планета, брат, која Која, да, на крај. Ништо Јованке, не дај дадоа. уште една медала, Јованке. Шо е ова, бе, шо? Ќе скинеме некој кабел, па. Колку беше, колку беше помирно кога Оги беше заигран у Resident Evil. Дај да играм, да. Дајте кадар Спајдермен, како се осеќа свингањето? Свингањево на 144 херци. Не знам да играм. Леле, леле, леле. Леле, види као у Нью Йорк да сме, само на помал екран, ама доволно голем. Не на телефон. Ама екранов е доста голем, бе, јас сум као Леле, брат, ова. Мислам дека Марио ми кажа пред да почне емисија на PSP као екранот помал сакаш екран, така? Да. Ја искрено, чекај да се сетам како беа контроли од другите, па овие. Ова, чека, ова не е као Бетменот со едно копче партал прави све, Да, така? ама треба и да доџаш, имаш и геџетс, имаш и пукање мрежа, разни abilities. Ова ми у план да ја изиграм, земав ја PlayStation 5-ка сега. Муабетот ми е, се зафатив со Helldiver, брат, а ќе иземам кец, кец и пол и двојка ќе играм. Да, да, да. Обавезно. О, причиве на овие се, да, кец и пол е Майлс, уствари. Причиве на игриве се феноменални. Значи, баш Спајдермен прича кој што треба да делува, mature, без да се срами од ништо, ни од villains, многу добро опишани villains, многу добар character arc. Добри, смут, брат. Добри се копчиња, да? Многу смут. Да, бе, братче, зашто бе, јас сакам А таман се вака, не се премали, така? Не, одлични се. Све добро, бе, све добро, само две да дадат. Три бе, брат, како две? Три, бе, Шо три сум ја, ја ви го донесов, бе, брат. Три Ало, нека дадат, бе. Ја после со ова бегам, брат, и нема никој ме најде веќе. Ти си Анкоч ќе ме бараат, кај е, врати ми го. Уствари, ова за поклон, ама уствари не е, ти текнува. Ти Се си шалам. поштарот, брат. Е, може ќе биде, бе, од кај знаеш? Абе, сега. Може ќе биде, ќе ви изненадам следна емисија. Викаш? Дечки, хајде да превршуваме, ќе си играме. Шо бе да превршуваме? Ќе си играме Дај, после, Спајдермен ќе си играме после да завршиме. Е, овој кадар мора се тепаат кој ќе игра, Дај ми го, добро. дај ми го! Се тепаат. Дај ми го, мое. Ало, ќе го скршите, немој. Абе, дај ми го, 40.000. моја игра. Ништо, дај, нека игра, ние ја и ти ќе превршуваме. Дали кажавме све за конзола? Ја мислам дека све опфативме, и технички спецификации, и ја изигравме и може да видите колку е све смут, колку е добро. Лесна е. Ви препорачувам да го изгледате видеово, за да видите што сакаме да ви кажеме, пошто многу луѓе гледаат на интернет, читаат и уствари додека не ја фатат конзола во раце, не може да знаат што имаат. Ја морам да ти кажам право дека од рецензии не бев толку задоволен се додека не го допрев чудово. Јас сум многу задоволен. Увеќе На камера тоа гледам е, дека не ради личи, тоа ја не личи не ни верувам. приближно колку е добро ова чудо. Зборам за екранот. Значи, Ништо, дечки, да го Ништо. Значи, гледај, гледај, Јас се заиграв. екранот е добар, контролите, Све е добро. копчината се добри и тоа што има Windows 11 е огромен плюс. Ја поише од тоа не би побарал во една ваква handheld конзола, искрено. Голема благодарност до Анхоч, кој сака да си го купи ова чудо. Може да го направи тоа веднаш, бидејќи на супер попуст. Фала многу, Анхоч, ќе ослабеме, ветуваме. Ќе трчаат Ја на ќе кейс оставам ова и за ќе играат. Давид не треба да слабе, Давид. Ја треба да се здебелам, Давид, ова ќе не, здебелиме. ова не треба до мене да дое. Оги изгледа ќе остане у студио до кај 2-3 саба, тоест вечер, дека не му црпи пуњачот батеријата. само ако може да му го даде. Не, нема кабел, не иде кабел со ова. Не, кабел. Се шалам, тука е пуњачот. Го изгубивме пуњачот, ќе треба да купуваме Дечки, нов. чекај да се спуштам. Дечки, фала ви што гледате. Фала ви уште на рецензија. На една рецензија. Фала ви на рецензија. Се надевам дека ви се допадна. Ако сакате уште вакви рецензии, лайк, subscribe, share. Анхоч, фала многу. Го оставам Оги да си игра, ние си одиме. Поздрав до цела екипа Поздрав, Анхоч. дечки. Имате попуст, посетете Чао, го гейминг чао. каталогот и се гледаме. Чао, чао, се гледаме следна емисија, ја на исто место вака вкочанет.